52 патници, 44 тела, 7 преживеани. Каде е уштеден патник од автобуската несреќа која се случи во Бугарија? За бугарското обвинителство станува збор за загадка која ќе мора да се разреши наредниве денови. Во остатоците од автобусот, бугарските истражители нашле 44 тела. Добили информација дека во автобусот патувале 52 патници, а во болница се лекуваат 7 лица. Затоа е нејасно каде е уште еден патник кој бил регистриран дека е во автобусот. Обвинителите велат дека еден од преживеаните раскажал како го скршил стаклото на автобусот и рекол дека спасил 8, а не 7 лица. Сведокот потоа бил испрашан од истражители во присуство на преведувач и тој повторно категорично тврдел дека се спасиле 8 луѓе. Тој се усмихна и седе ми разказва за инцидента, как е видял чук, как е счупил задното стъкло на автобуса и как оттам са се спасили 8 човека. Аз го попитах, вие сте 7, настанени сте в болница 7, и той ми каза, не, ние се спасихме 8 човека. При извършените действия по разследването, а именно оглед на место происшествие, се намериха 44 трупа. От тук идва и простата математика, тъй като ние по данни разполагаме, че в автобуса са пътували 52 пътника. Намерихме 44 трупа. В болница са настанени 7 лица, 4 мъже и 3 жени. Остава голямата загадка, къде е 8-то лице. Или сведокот направил грешка, или патниците се префрлале од еден во друг автобус, па можно е во возилото да имало еден патник помалку. Ова се дело од можните сценарија на обвинителите. Најавија и проверки на граничните премини со цел да се утврди колку мина влегле и колкава бројка на патници ја напуштиле земјата. Директорот на Институтот за судска медицина, пак доктор Александар Станков, кој го наблюдуваше процесот на обдукција на телата на загинатите, за телевизија 24 вели дека завршени се 44 обдукции на целосни тела. Но и делови од тело, за кои со понатамошна ДНК анализа, ќе се утврди дали припаѓаат на 44-те лица или пак се дел од 45-тото тело. Институтот за судска медицина во Софија се наоѓаат 44 тела и плюс има делови од тела, кои што доправа со ДНК анализа треба да се поврзат со присутните тела или евентуално ако се докаже дека се делови од плюс уште некое тело. Меѓутоа, додека не се заврши ДНК анализата, не може да се каже кој е точниот број. Затоа да почекаме да се заврши ДНК анализата и тогаш ќе се знае точниот број на загинати. Обдукцијата на телата на загинатите е веќе завршена. Екипа од бугарското обвинителство утре ќе дојде во Скопје за подигнување на изработените ДНК профили од роднини на настраданите, кои потоа ќе се искористат за идентификување на починатите, пошто ќе може телата на жртвите да им се предадат на нивните семејства.